Opština Pećevo se bori so klimatskite promjene. Stana je energetsko efikasna opština so golemi zaštedi. Denes Opština Pećevo vo prisustvo na direktorot na USAID, gospodin James Stein, go oficializiraše uspešnoto završuvanje na projektot za energetska efikasnost. Imeno Opština Pećevo je među prvite opštini vo Република Македонија кои ја направија стратегијата за климатски промени, спроведена од страна на Милеу Контакт Македонија, а на локално ниво спроведена од страна на Сдруженијето Центар за лековити билки и шумски плодови Амброзија во партнерство со Општина Пејчево. Милеу Контакт започна со имплементација на проектот за општински стратегии за климатски промени, финансиран од програмата за развој на Соединетите Американски држави. И исто така, имавме огромен интерес од Општините во Македонија каде да го започнеме проектот. Општина Пејчево беше повторно една од првите четири кои што успеа да се вклучат во овој проект. Иако тогаш, кога зборувавме за методологијата на зелена агенда, за изработка на стратегија за климатски промени и така натака, на многу луѓе им изгледаше многу абстрактно. Меѓутоа, сега, после две години, Општина Пејчево е првата општина која што го заврши документот, ја изработи својата стратегија за справување на климатски промени, ја изгласа на Советот, и првата општина која што започна со имплементација на приоритетите од стратегијата. Локалното соочување со климатските промени е најважен начин за сузбивање на нивното штетно влијание врз човекот и природата. Ова е главната цел на Организацијата на Соединетите Американски држави. Бидејќи климатските промени се еден глобален проблем, тоа е првично нешто за што се загрижени програмата на USAID. На секаде ни светот, Организацијата на Соединетите Американски држави им помага на луѓето да се соочат со ударот од климатските промени. Иако ова е многу широк проблем, не можеме така едноставно да го решиме. Треба да делуваме локално и на многу различни начини. По стратегиите за климатски промени на општините ги здружуваме заедно општинските организации, граѓаните и невладините организации. Од стратегијата за климатски промени во Пејчево како прва итна мерка се реализираше инсталацијата на новата филтер станица, финансирана од USAID со 20.000 долари, нејзино докомплетирање што вклучува опремување на лабораторија и монтирање на регулаторни вентили. Втора итна мерка е сега реализираниот проект енергетска ефикасност, преку кој, додаде градоначалникот Игор Поповски, општинската зграда доби термоизолација на фасада и кров, замена на прозорци и термостатски вентили. Слични термоизолации добија и домот на културата Јане Сандански, основното училиште Ванчо Киданов и спортската сала Јане Сандански. Домот на културата доби инсталација на систем за парно грејење и доградба на котлара. Се надевам дека нашата соработка со USAID, како и со ГЕФ, нема да застане овде со завршувањето на овие проекти и ќе продолжи и понатаму поединно. Вкупниот буџет за реализација на проектите за енергетска ефикасност изнесуваше околу 5 милиони денари, од кои 4 милиони и 500 илјади обезбедени од USAID и 480 илјади обезбедени од Општина Пејчево. Преку стратегијата во 2015 година, Детската градинка 7 септември во Пејчево ќе го реализира проектот доградба на котлара и инсталација на парен котел на пелети, финансиран од страна на ГЕФ програмата за мали грантови преку Центарот Амброзија.